Нашата идеја е апликација која што ќе ги мотивира граѓаните да покренат иницијатива да го исчистат ѓубрето во градот. Не сите компании во недоволен број го препознаваат она кое што е потребно да се, оно, да се направи таа симбиоза. Отсутството на целосно функционален систем за иновации ги обесхрабрува македонските иноватори. Не треба да очекуваат помош од самата држава, треба да вложат толку колку што можат, колку што умеат. Од идеја до производ и успешен бизнес, убаво звучи, нели? Сепак, патот е долг и мачен, а македонскиот систем за поддршка на иноваторите и на креативните решенија има фалинки, кои оневозможуваат кога ќе се стигне до одредена фаза да се добијат поголеми финансии за развој на решението. Од друга страна, недостига и поголема соработка помеѓу образованието и реалниот сектор, па се доведуваме во ситуација домашните компании постојано да се жалат на недостиг од кадар. Македонија има креативен потенцијал што треба и мора да се искористи. Како? Гледате во Самопрашај. Клучот за успехот на една економија е компаниите да бидат иновативни, а работната сила да одговара на нивните потреби. Токму тука Македонија со години потврла. Стопанството одамна се жали дека не може да го најде потребниот стручен кадар. Иако податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека повеќе од 130.000 луѓе во земјава се водат како невработени. Постои голем јас на пазарот на труд меѓу вештините кои ги поседуваат оние кои бараат работа и потребните вештини што фирмите ги бараат за ново вработените. Ваквата дупка се надоместува со средното стручно образование, но и со потесната соработка помеѓу високообразовните установи и приватниот сектор. Во Самопрашај скокнавме до лабораторијата на машинскиот факултет, наречена Паметна фабрика за учење. Овде теоретските знаења кои студентите ги стекнуваат од нивните професори се имплементираат во индустријата за усовршување на производството и за зголемување на продуктивноста. Ние сме вработени во една приватна компанија каде што 3 дена одиме на терен, 2 дена сме тука во оваа лабораторија. Со тие 3 дена на терен ние треба да го имплементираме се тоа што тука го учиме и постапката на која што ќе се движат понатака сите процеси таму и имаме голема поддршка од таа компанија. За сега, за жал, можеме да кажеме дека ќе нас не сите компании во недоволен број го препознаваат она кое што е потребно да се, оно, да се направи таа симбиоза помеѓу фабриките, помеѓу индустријата со факултетите, односно со високото образование. Би било многу подобро доколку тоа се усоврши многу повеќе, за да можат младите да го препознаат се она што го учат тука, дека може лесно да го имплементираат во реалниот свет и едноставно тоа да тече како еден непрекинат процес во кој што ќе движи сето тоа како низ една лента, која што ќе бидат задоволни и работодавците, и производството, а и лицата кои што се застапени во високото образование. Компаниите мора да бидат подготвени за новото време, бидејќи новите технологии комплетно го менуваат производствениот процес. Луѓето се заменуваат со роботи, онаму каде што може да се постигне подобра ефикасност, помали трошоци и поголемо производство и профит. Па доколку навреме не се инвестира, лесно се испаѓа од игра. За жал, ке нас е тоа голема, со голема скепса настапуваат работодавците, затоа што роботиката не е она која што треба да не заплашува, роботиката е иднината на светот во секоја индустрија. Ке нас допрво доаѓа индустријата 4.0, во светот веќе е започнат индустријата 5.0. Тоа што ќе се воведат роботи во фабриките не значи дека ќе се избркаат работниците, баш напротив, ќе се зголеми продуктивноста, ќе се подобрат процесите, онаму кај што е потребно ќе бидат донесени роботи за да го совршат процесот, а работниците ќе бидат, односно операторите ќе бидат пренасочени, односно усмерени во други области да работат на други сегменти. Младите на факултетите имаат иновативни решенија со апликативна примена во реалниот сектор. Но компаниите треба да го препознаат потенцијалот, да ги поддржат да развиваат креативни концепти и да преминат кон дигиталната трансформација.
Полето на истражување ми е околу податоци и дигитализација на алатки од индустријско инженерство, кои што се од огромна помош за индустријата, односно за фабриките, бидејќи тоа е едно нешто каде што има простор за големи иновации и дигитализацијата ги убрзува самите процеси кои што се одвиваат во самите фабрики. А во странство, бидејќи имам соработка со германска компанија и работиме на доста проекти, во странство е доста популарно, додека во Македонија мислам дека се уште треба време за да се подготват фабриките да преминат кон таа дигитална трансформација. Мислам дека кога веќе ќе станат многу долги процеси, кога процесите ќе станат многу долги и тоа ќе му текне дека треба да преминат кон дигитализација. И студентите на индустријски дизајн се покажаа на дело. Тие развија идеја и победија на хакатон посветен на климатските решенија. Понудија дигитално зелено решение кое нашето општество може да го примени за барем малку да си помогнеме со животната средина. Нивната креативност беше препознаена и добија финансиска поддршка, како и учество во акселераторска програма за развивање на проектот. Нашата идеја е апликација која што ќе ги мотивира граѓаните да покренат иницијатива да го исчистат ѓубрето во градот и да се освестат за големиот проблем што го имаме со отпадот во нашата држава, со тоа што би се надпреварувале преку оваа апликација во собирање на пластични капачиња, кои потоа ние со инвестиција во опрема, која што ќе овозможи да ја преработиме таа пластика, да креираме нов производ кој што може да се пласира на пазарот и потоа да се продава. Сметаме дека ова е еден од малите чекори кои што ние можеме да ги покренеме за да се покрене свеста на граѓаните, меѓутоа и да се покрене еден тимски и надпреварувачки дух. Со тоа што граѓаните кои што ќе ги соберат овие капачиња ќе имаат прилика да ги заменат нивните поени за реални награди, односно попусти или купони во различни институции, театри, за храна, за тротинети. Искрено, ние се надеваме дека компаниите ќе го препознаат ова кај нас, бидејќи не сме толку насочени кон тоа да оствариме некаков приход, колку што сме насочени кон обштественото влијание и резултатите кои што може да се постигнат со оваа идеја. Нашите професори ни мотивираат и да размислуваме поразлично и можеби да креираме нови материјали. Сега последниот семестар имавме предмет екодизајн, кој што каде што имавме задача да креираме или да речем измислиме, но некој веќе постоечки материјал кој што е биолошки разградлив и кој што не би ја загадувал природата и кој што може потоа да се рециклира или искористи за друга намена. Светот се менува, доволно е да се сетите колка ви беа мобилните телефони пред 20-тина години, а какви се сега, какви опции имате, што се може да направите со нив, за да разбереме дека промените се случуваат преку ноќ, дури и кога не можеме веднаш да ги воочиме. Од тука, луѓето кои се занимаваат со индустријски дизајн се исправени пред два големи предизвика. Прво, да ги прилагодат производите на потребите на човекот. И второ, да ги исполнат барањата на пазарот и економичноста на производството. Да, мора постојано да се иновира. Би рекол дека во последните 20 години дизајнот е повеќе насочен на кај креирање некои работи кои ќе помагаат во околината, тоа најчесто се неопипливи, не физички предмети, значи апликации, услуги. Ние како индустријски дизајнери не сме лимитирани на една професија, бидејќи толку широк обсек индустријскиот дизајн, сепак и дизајн е. И затоа државата мислам дека на некој начин преку овие проекти ќе ни додаде во вештините со тоа што ни дава проект за кој не сме спремни и автоматски сега мора да се адаптираме. Ни го полни тоа и портфолиото, не прави повешти, значи попаметни, поискусни. Искуство ни е нас најважно на како студенти искуство ни фали. На факултет добиваме се, но не искуство. Кога ќе се стигне до идеја, таа потоа треба да се преточи во бизнис. Таков е примерот на Игор Арсовски, млад предприемач и основач на стартап бизнис. Тој има платформа за менаџирање на летни туристички аранжмани и за продажба на регионално ниво.
преку која што се дигитализираат оние соби кои не се достапни за букирање преку глобалните платформи кои секојдневно ги користиме. Така, и за нив е можна онлайн резервација и разгледување на понудите од регионот на едно место за со еден клик да си го испланирате одморот. Неговиот бизнис помина ни с акцелераторот на УКИМ. Тоа било клучно за да можат решението кое предходно го развивале неколку години да го лансираат на пазарот. До одреден момент сите сме спремни да жртвуваме нешто што е, да речеме, лично, некои заштеди, некои, да речеме, наследства, комфорт зоната, да сработиме онолку колку што можеме, што знаеме и не знаеме и така натаму. Меѓутоа, кога некоја институција ве поддржува, особено фонд и особено во овој случај фонд што во позадина нели има неколку компании, фондови и универзитетот Свети Кирил и Методи, самиот бизнис едно и главно добива на некаков легитимитет, што е многу важен и нас особено ни помогна кај крајните корисници кои резервираа во минатото лето. И нормално ноу-хау, нетворкинг, поврзување со други инвеститори кои биле заинтересирани во следни фази за раст на самото решение и така натаму. Така да не е само финансискиот надомест и инвестиција која што е многу важна, туку и со неа пропратнират многу моменти кои ретко кои ги гледа се скриени, а се реално се додаваат на целата слика и се многу важни за крајниот успех. Почетокот е најтежок. Немате пари, не знаете дали производот ќе успее на пазарот, немате доволно корисници кои што би ви дале фидбек во која насока да се подобрите. Следуваат подеми, падови и адаптација, раскажува Игор, кој има и порака до младите предприемачи. Да не се обесхрабруваат и да не чекаат државата да им ги реши проблемите. Младите предприемачи не треба да очекуваат помош од државата. Она баш на in the first place, бидејќи ако следиме некои американски примери, ниту таму некој очекува да добие помош од државата. И повеќе од доволно, би реков, е државата што го основа ФИТР, што успешно работеше, бидејќи ние бевме поддржани во некоја фаза со грант, кога го градевме решението од страна на ФИТР. Така да, само овде би одговорил дека не треба да очекуваат помош од самата држава, треба да вложат толку колку што можат, колку што умеат, да пробаат ете кај ФИТР доколку успеат да најдат нели заеднички јазик, па понатаму, едноставно, бизнисот е бизнис, од државата не би требале да очекуваат многу, освен оние генерални работи што треба истата да ги исполни. Бројот на успешни млади кои се етаблираа надвор од земјава, без разлика дали станува збор за академската средина или во реалниот сектор, покажува дека имаме креативен потенцијал што засега не успеваме да го задржиме дома. Една од причините е што нашиот систем за поддршка на младите луѓе кои се иновативни и со предприемачки дух има фалинки, кои што представуваат препрека за развој на бизнисите. Треба да го гледаме поширокиот контекст надвор од Македонија. Ние припаѓаме на Јужна Европа, каде што е медитеранска клима и пристапот кон ризик е обратен. Значи, ние не сакаме да преземаме ризици, не само во Македонија, него во цела Јужна Европа. Понатаму, споредбено, европскиот и американскиот пристап на развој на нови производи е комплетно различен. Ако во Америка многу брзо можете да стигнете до инвестиции само на идеја која што не е ни целосно напишана на хартија, бидејќи некој го гледа потенцијалот, Европа е сепак побавна. Така да земајте ги во предвид верзијата кон ризик и како европскиот екосистем за стартап стартапи функционира, не можам да кажам дека многу назадуваме. Да, не можам ни да кажам дека сме подеднакво брзи како што е пристап како што го имаме тоа во Силиконската долина во Америка. Има одредени поместувања, меѓутоа за да имаме поголема апсорпција на нашите таленти, треба да имаме целосно функционален систем. Што значи дека треба да имаме доволно инкубатори кои што во фаза на средно образование и факултетско образование ќе им обезбеди безбедна средина на иноваторите да ги истражат своите потенцијали и да ја видат мотивираноста за развој на даден производ. Низ тој процес они ќе стигнат до првиот прототип. Понатаму стануваат и наши клиенти на акселераторот тука и на останатите партнерски организации. Понатаму треба ФИТР да продолжи да ги поддржува стартапите во прва фаза и во фаза на комерцијализација,
Меѓутоа, тоа што може да кажаме, што недостасуваат средства кои што ќе обезбедат од 300-500 илјади евра и поголем износ, што ќе има возможи на компаниите да го постигнат нивото на развој. Па, за жал, сите сме свесни за brain drain-от од Македонија, каде што сите наши таленти, поголем дел од талентите ја напуштаат Македонија и секогаш успеват и во својата академска и во кариера, да ги продолжат со своите студии или да станат еминентни професори на светските универзитети. Меѓутоа, добар дел од нашата диаспора завршува во големите корпорации. Така да, чим тоа не е клучниот валидација дека создаваме таленти. Меѓутоа, отсутството на целосно функционален систем за иновации ги обесхрабрува македонските иноватори да продолжат својата патека во Македонија. Првиот човек на бизнес акселераторот на УКИМ, Александар Стамболиев, за само прашај, ги откри состојките како да се направи успешен стартап бизнес, но и каде најчесто се греши. За да системот биде целосно функционален, ни требаат сите елементи внатре во системот. За жал, како и во многу други системи во развој, нашиот систем за поддршка иноваторите ги нема сите елементи. Недостасува инкубација, каде што ќе можат младите низ подолг временски период да ги истражуваат своите вештини, да ги направат своите вештини и да стигнат до одредена бизнес идеја. Значи, во таа фаза на инкубација, ние сега спроведуваме фактички низ нашите професори, партнери кои што доаѓаат од УКИМ. Понатаму доаѓа следната фаза, каде што е акселераторската програма, за што сум особено горд што изминативе години спроведовме преку 15 акселераторски програми и преку 150 тима беа вклучени во нив. Акселераторската програма е интензивна програма како да го водиш собствениот бизнес. Почнува од првата фаза да го валидираш проблемот, бидејќи секој од нас сака да креира решение за постоечки проблем. Не можеме да креираме решение за непостоечки проблем, што е најголемата замка кај сите стартапи во светот. Ќе се фиксираат за непостоечки проблеми, после тоа нудат решение и финансиски проекти кои што не се применливи. Така да, понатаму следат какво решение треба да направат, колкав е пазарот, кои му се конкурентите, со колкави финанси треба да располага, како да генерира приходи. Најголем предизвик најчесто кај нашите стартапи е ценовната политика. Некоја ќе дојдат клиентите и ќе речат, па конкуренцијата иде со оваа цена, ние ќе идеме со пониска цена. Ама секојаш треба да имаат одговор зошто тоа го прават. Не, овој пристап е многу едноставен и прагматичен, меѓутоа конкуренцијата може има друга трошковна политика. Може би успеал за многу поевтино да го произведе својот производ или услуга, и ако се фиксираме само за неговата цена, може би нема ги покриеме нашите трошоци. Постојат неколку извори на финансирање во држава што се достапни за сите. Првата фаза секогаш треба се користи од страна на Фондот за иновација и технолошки развој, поради тоа што даваат грантови токму за стартапи од 30 до 50 илјади евра, се со кофинансирање од 10%, некојаш немаат кофинансирање, така да секаде во свет тој модел од национални грантовски средства се користат за да се добие потврда и да се валидира решението. Најчесто се стигнува до концепт, предлог дизайн, функционалност, која што ќе ги привлече останатите актери. Истовремено тука може да разговараат и со бизнис ангели, кои што исто така постојат во Македонија. Секаде околу нас има луѓе со свободен паричен капитал, дел од нив се нарекуваат бизнис ангели, дел се нашето обкружување, така да ние како стартапи треба постојано да продаваме. Доколку не успееме да продадеме локално на мајчин јазик идеја во која што веруваме, тогаш имаме проблем со идејата. После тоа доаѓаат акселераторите, кои што преку, токму преку акселераторските програми, односно засилена бизнес програма, ги надополнуваат празнините кои што најчесто постојат кај секој стартап. Некогаш е замка за македонските стартапи да сакат да го напредат технолошкото решение колку што е можно повеќе, меѓутоа ја губат комуникацијата со клиентите и не можат во дадената фаза да го добијат соодветниот повратен одговор за да знаат што треба да унапредат. Бидејќи ние на крај на денот создаваме решение за нашите клиенти. И е фер и единствено логично да го слушнеме нивното мислење, бидејќи само ако им понудиме решение што им го решава проблемот, тие ќе бидат подготвени
да ни дадат пари за нашиот производ. Бизнес акселераторот на УКИМ функционира од 2018 година. Овозможува спојување на знаењето на универзитетот преку пристапноста до лабораториите, професорите и студентите со инвеститорите. Досега се поддржани многу проекти на различни начини, а пари се инвестирани во 10 високотехнолошки македонски стартапи кои понудија иновативни решенија и кај кои што е препознаен потенцијалот за раст и за развој. Во зависност од идејата и нејзиниот потенцијал, финансиската поддршка се движи од 5 до 100.000 евра. Ме радува што младите генерации навистина се похрабри и навистина пробуваат со различни идеи. Не секогаш сите се успешни, меѓутоа ние ги охрабруваме да продолжат и понатак. А во последниве неколку години само низ бизнес бау акселераторот поминати се над 400 идеи кои што ние сме ги еволирале, некои сме финансирале, некои сме ги вклучиле во акселераторска програма, идентификувајќи ги така наречените јазови кои што им се потребни за да одат понатака. Ние анализираме, например, за одредени стартапи гледаме дека може би им фали финансиска писменост или може би некоја стратегија за go to market или за продажба, така да во таа насока за одредени стартапи подготвуваме менторство или едукативни програми, се со цел да им помогнеме за да бидат навистина подготвени за нивна презентација пред глобалните инвеститори. Така е и дефинитивно не е едноставна самата постапка за еволуација и еволуирање на самите стартапи. Има неколку битни елементи кои што БАО акселераторот секако со свои партнери ги евалуира пред финално да одлучи каде да инвестира. Прво, пред да ги кажам елементите, би рекол дека клучно и секогаш препорачуваме стартапите да поминат одредена акселераторска програма со цел навистина да бидат и поподготвени за следните чекори што им следат. Меѓутоа, кои се клучните елементи при евалуација? Прво, дефинитивно е колку идејата е иновативна, како вид на проблем самиот продукт решава и колку навистина тој продукт е различен во однос на тоа што во моментот се нуди на пазарот на таргетираната група. Тоа е едното, меѓутоа секако многу битен елемент е и финансиската проекција. Од тој аспект гледаме колку за одреден период од неколку години, колку навистина таа идеја, тој стартап може да оствари профит. Не само на македонскиот пазар, секако гледаме идеи кои што може лесно да скалираат на регионалниот и на меѓународниот пазар. И за крај дефинитивно, една од битните евалуација е тимот, поради тоа што тимот е тој кој што треба да го донесе продуктот на пазарот и затоа ги гледаме членовите на тимот, колку имаат меѓусебна кохезија, како вид на професионална експертиза има и јас би рекол може би најбитното е каква е нивната енергија и колку навистина веруваат во продуктот, поради тоа што тоа е најбитно и тоа зависи колку навистина ќе бидат посветени за имплементирање на таа идеја. Но колку креативните решенија и производи на македонските иноватори и предприемачи се заштитуваат? Патентирањето тешко ни оди. Според евиденцијата, лани во Државниот завод за индустријска собственост се поднесени 667 патентни пријави. Само 19 се национални, а 648 европски. Вкупно е издадено 581 решение за признавање патент. Барање за патентирање може да поднесе правно или физичко лице, од земјава или од странство, а постапката е едноставна и ефтина. Треба да бидат исполнети три критериуми – новина, инвентивност и индустријска применливост. Пријавата треба да содржи опис на пронајдокот, од која што тој дел од пријавата служи да се разбере природата на пронајдокот и треба да биде запазен посебен редослед на поднаслови, значи област на техниката од која е пронајдокот, кој технички проблем се решава, состојба на техниката,
Значи, познатите технички решенија, кои нормално му се познати на подносителот, и потоа има една компонента, решение на техничкиот проблем, во кој што треба да се изложат техничките карактеристики на пронајдокот, значи, од кои компоненти е составена конструкцијата, нивната меѓусебна поврзаност и како се изведува пронајдокот. Па според нашиот национален закон, значи може да се патентира секоја техничка конструкција, технолошка постапка, нов производ и употреба, само треба да бидат задоволени критериумите за патентабилност, а тоа е новина, значи да решава технички проблем. Тоа е многу битно, затоа што треба пријавата да содржи технички карактеристики и пронајдокот да биде индустријски применлив. Значи да се примени во било која гранка на индустријата. Тој не треба да биде објавен или, како што реков, прикажан на таков начин што може, значи некој, ако е прикажан, но може некој информација тој да не може да се примени од стручњак. Значи, на таков, тоа е важно, на таков начин да е представен што може стручњак од областа фактички да го примени или да го произведе пронајдокот. Во продолжение гледаме неколку факти поврзани за поддршката на македонските стартап бизниси. За 10 години Фондот за иновации и технолошки развој има поддржано 1100 проекти со инвестиции во вредност од 138 милиони евра. Фондот за иновации и технолошки развој објави јавен повик ваучери за иновации на Западен Балкан. 240 000 евра ќе се доделат за потикнување со работка меѓу академската заедница со домашните мали и средни компании. Иновацијските ваучери ќе можат да се искористат за покривање на 80% од купните трошоци на високообразовните институции во износ од 8.000 евра без ДДВ. 20% е учество на компанијата корисник на услугите од факултетите. Фондот за иновации и технолошки развој има инвестирано над 86 милиони евра во домашното стопанство. Преку инструментите и мерките за поддршка на домашните компании се потикна предприемачите да вложат 52 милиони евра во развој и напредок. Во Државниот завод за индустријска собственост лани се поднесени 667 патентни пријави, од кои само 19 се национални пријави, а 648 се европски патенти. Издадени се 581 решение за признавање патент. Освен домашна поддршка, иновациите и бизнес идеите можат да бидат поддржани и од Европскиот институт за иновации и технологија. Детектирани се 9 области во кои што се обезбедува поддршка, а на годишно ниво се вложуваат над половина милиарда евра. Климатски промени, култура и креативност, дигитал, кое што ги опфаќа сите, бидејќи сите решенија се во последно време дигитални, храна, здравје, и енергетика, производство, основни суровини и мобилност. Дополнителна предност на овие 9 области во која што Европскиот институт за иновации и технологија секоја година вложува преку половина милиарда евра во поддршка на проекти кои што се поднесени од компании и од универзитети, Македонија ја усвои стратегијата за паметна специјалност која што се покопува со 4 области од областите на делување на ЕИТ. Тоа се во делот на храна, производство, дигитална економија и основни суровини. Така да очекуваме во периодот што следи да креираме синергија помеѓу инструментите кои што ги има нашата држава за спроведување на стратегијата за паметна специјалност, меѓутоа и сите инструменти кои што ги има Европскиот институт за иновација и технологија во овие 4, особено во сите 9 области. Имаме, почнувајќи од индустријата за туризам, одредена B2B платформа, имаме инвестиција во крипто, во гейминг индустријата, секако имаме и одредени други индустрии кои што се поврзани со вештачка интелигенција, меѓутоа и решенија кои што наши македонски стартапи ги нудат за
глобалните платформи како што се Amazon, Microsoft Azure и нешто слично. Знаење и потенцијал има, но треба да се препознае и добрите идеи да се комерцијализираат. До следното издание на Самопрашај, останете во добро здравје.